Вечерва нема надпревар на Европското фудбалско првенство пред почетокот на најтензичните надпревари. Зоран Цветановски во анализа кој против кого во финалните надпревари со селекторот на македонската репрезентација до 21 година Благоја Милевски. Зоки, на кого ти типуваш во финалето? На Европското првенство во Франција денеска слободен ден, но не само денеска и утре. Синокешната победа на Исланд против Англија долго ќе се зборува и ќе се анализира. Исландјаните поминаа во четврт финалето. Интересни резултати со нас во вестите на Канал 5 е селекторот на младата фудбалска репрезентација на Македонија, Благоја Милевски. Милевски, добро дојдовте во вестите на Канал 5. Исланд приреди големо изненадување, Англија елиминирана. Вчера добар резултат постигна и италијанците, со тоа се комплетираше списокот на четврт финалисти. Дали сте ви изненадени од овие два резултати од вчера, последните осминофинални мечеви во Франција? Според мене, првиот надпревар и не е изненадување. Знаеме дека Шпанија и поготово по претходниот пораз од Хрватска не беше во најдобра надпревачка форма, поготово што се работи за ваков турнирски систем на игра. И за мене тој резултат не е изненадување, затоа што Италија покаже една доминација и не само на вчерашна надпревар и на надпреварите во групата. Што се однесе до вториот надпревар што го проследивме помеѓу Англија и Исланд, наведуме едно изненадување, но според начинот на кој што игра двете репрезентации вчера, и крајниот епилог и не е изненадувачки, затоа што видовме на немак на Англија. Од друга страна, крајно мотивиран Исланд, дисциплиниран, као што сме навикнати од него да го гледаме. Има одлични квалификации и до некаде и не е изненадување тој резултат вчераш. Сега во четврт финалет имаме интересна распределба. Од едната страна се Португалија, Полска и Велс, Белгија. Од оваа друга страна имаме повеќе фаворити за титулата, тука се домакинот Франција, Италија, па овие репрезент Исланд и Германија. Што предвидувате вие понатаму? Па ќе гледам уште еден неизвестен надпревар на две репрезентации кои се шампиони, значи Италија и Германија. Од друга страна играат, мислам, Франција домакинот, кој важи за фаворит за освојување на првенството, со Исланд, кој сигурно нема да се предаде предвреме. Од друга страна, Португалија, Полска и Велс, Белгија. Мислам дека сите четири екипи се со подеднакви шанси. Жал ми е што Швајцарија не успеа да ја победи Полска, затоа што на надпреварот против Полска беше доминантен целите 90 минути и жал ми е за нив, затоа што одигра на начин на кој што го одигра надпреварот, заслужија повеќе, но тоа е тоа, не победува секојаш подобриот. И мислам дека од тие четири екипи, значи Португалија, Полска, Велси и Белгија, Белгија е тука според формата што ја има, поготоа на последниот надпревар, мислам дека е во блага предност над останатите, но ќе видиме. Ова првенство ни носи малку изненадувачки резултати, но ќе видиме што ќе се случи. Благодарам уште еднаш. Тоа беше Благоја Милевски, селекторот на младата репрезентација на Македонија, која еве се надевам на вистина дека ќе ни приреди едно убаво изненадување, убав резултат во тие преостанати три надпревари од квалификациите и конечно да проговориме во едни вакви разговори, во вакви анализи за наша репрезентација со учество на Европскиот шампионат, без оглед дали се работи за сениорска или како што е во случајов за млада репрезентација на Македонија.